Ај, хело. Вака, дечки, знаеме дека TikTokот си знае кога ќе поставиме некоја песна што не е во самата апликација, да го мутни самото видео. Ви имав покажано начин како да ги гледате мутнатите видеа, ама сега ќе ви покажам како да проверите дали ќе ви го мутни или не. Што треба да направите, гледајте во продолжение. Значи, треба да одите на страната на TikTok, на компјутер и да си поставите едно видео. Сега ќе го најдам тоа видеото. Што најде дека ќе го мутни. Еве го. Си чекаме нормално да си го изврти ова. Брзо треба да оди. Не е некој голем фајл. Значи, тука долу имате едно што вика Run a copyright check. Треба да го пуштите тоа. Вика дека ќе почне да чекира кога ќе биде видеото веќе поставено. Ете го, до 60% веќе стигна, ќе причекаме и ќе видиме како кажува. Ако има нешто, ќе даде едно известување тука. Ете го, 99%. Во ова веќе има, знам. Ми покажа. И направи верзија што нема копирајт, па ќе видите што пиши кога ќе нема копирајт. Ајде бе, preparing. Ајде. Чекира. Значи, check in progress. Ете, вика дека има детектирано. И одиме на View Details. И тука ни кажува дека копирајтот, односно дека има песна која што има авторски права, го кажува името кое е и вика дека може да се постира самото видео, ама ќе биде мутирано за да ги заштити авторските права. А ако нема копирајт, ви пишува No issues detected. И значи нема да ви го мутни. Тоа беше се за ова видео. Се надевам дека информацијава ќе ви се најде. Чао!